Значи, господинот Стаменковски по оно образование кое што го има во делот на социјалната политика има намера да излезе од судот, да работи, затоа е ангажиран советник. Јас верувам дека некогаш ќе работи на својата професија. Тој не е одлучувачко лице апсолутно тука, се работи за административно лице, кое што јас го запознав од шарена револуција, од одењето по улиците. Од тогаш го знам. И со делот на својата амбиција да се вгради во ова наше општество и да помогне во социјалните аспекти во државата, направив ангажман како надворешен соработник. Секако тој ќе ги чека веројатно конкурсите во државата, потребите да се ослободат одредени своји места, заради тоа што тоа е едно лице кое што благодарение на тоа што неколку пати е сликан до мене на шарена револуција како и многу други граѓани, верувам дека помирува и непријатни моменти од порано, па можеби дури и од сега, од поранешниот председател на судот. Неговиот пекол во животот почна кога се појавија сликите од шарена револуција, каде што и тој како граѓанин, јас како политичар, шетаме по улиците овде во Скопје и протестираме, и од тогаш стигнаа сите овие измачувања на еден начин според негово кажување. Јас му верувам, ја станавме пријатели во целиот овој период, заради тоа и ангажиран за мој советник. Ја гледам неговата подготвеност да се вгради, сака да помогне, а јас сум таков човек кој што секогаш сакам да дадам шанса таму каде што можам да дадам шанса. Не говоривте на вториот дел на хипотетички, што доколку можеби вие како лидер на опозиција препознавте таков ангажман на некој претходен премиер, ќе ви беше ли можеби сомнително? Ако беше судија, ако беше обвинител, ако беше одлучувачко лице, порутник или не знам тие што одлучуваат, апсолутно со право на мене и на било кој ќе ми биде сомнително. Но јас се знам со дели од луѓето од судската полиција. Мислам, ги знам некаде од приватниот живот, некаде така од јавност. Тоа не значи дека некој може да биде сомнителен или не. Не се работи за одлучувачко лице. Значи, од тој аспект апсолутно лице административно вработено само во судот. Никако не може да делува и да влијае на процесите на одлучување за мене или за било кој.